Da, și o miște, cu ei să pat departe la Agdina. U flemot! Ай, ай, ва година да ни даде Господ и здраве и да ни даде и среќа и берикет и се најубо. Значи, се да ми даде една работа да ми зиме. Та мојата невеста да зиме. Ути не можам веќе да гледам температура, дигам кога погледнам сам. Рад се лурка ми играат од неја. Че кване не биве дилер от тебе, аз те гледам кај сечеш ти много скържава сечеш. Ай, дали по-бързо за по-бързо комар да играем. Комар да играй ти со мене. Ти ментален ли си бе? Кажи му бе, Ванчо. Кажи му бе и ти. Јас лани играх комар со две жени и си ја кладех невиноста на коцка. Нешо се деси. Не ја изгубих. Со мене комарки играй. Добре, че кога направите ми кома, ай значи дели по-бързо, аз така не верувам ви работи, аз съм атеист. Атеист билам, добро бе. Бе кога ке са делиме такви поделби ки правиме бе? Шо съм аз гюптин и шо ся? До кога ке са дискриминириме така? До кога тие национални поделби ки правиме, а? Се е добро, вие зимате, уше на тебе остана. Земи ти пробер си дали там парчета лепчета и во последното парче за таа мојата жена, за таа чумта ненормална, јас шо ја търпам 68 години. Пауф неја са па на во, гјавол не лај никак да умре бе. Добро, до кога бе, ва работа бе? Ки са на кълки со лексилиуми, са клеща по цел ден, секој ден се смее, а нас са нерви, слушай, на шо лича ва работа? Ей, слушай бе ти, други раш один, дай ми ти, сега да табивам ти шо дилер си, дай ми ти то твоето тони, аз да пробвам оти гледима, ке пошашаряат. Чигване, сега ке се усетиш, кога ти го замотам во, и го пецнеш, ке се усетиш, като е да пътовиш со експресен воз за Прещина. Ага ти си ръкава, че отър за лука. Лука си те заедно. Да е широ и на наши, и на ваши. Може да го лукам?